Конечен договор нема, но лидерите го продолжуваат диалогот. Средбата заврши по нешто повеќе од еден час, немаше изјави, но во идентично сообщение партиите информираат дека се договорила повторно да се состанат во деновите што следат. На средбата премиерот Груевски го представил владиниот нацрт план за примена на препораките кои што ги испорача Брисел во очи на подготовката на годинешниот прогрес извештај за земјава, а кои се однесуваат на системските реформи во областта на владењето на правото, чија пак реализација диктира точката 6 од договорот постигнат меѓу лидерите на 2 јуни. Со овој договор лидерите се согласија најдоцна до крајот на април наредната година да се одржат предвремени избори. Лидерската четворка, како што беше сообштено, денеска ги продолжила дискусиите за точната организација на владата која ќе ги подготви изборите, како што е предвидено во шестата точка од јунскиот договор, се наведува во сообштението што го лиферуваа партиите по состанокот. Власта е подготвена на опозицијата да ја понуди право на надзор во 4 клучни министерства, внатрешни, финансии, труд и социјала и земјоделие, што ќе ја зголеми довербата на опозицијата во избирачкиот процес, како што деновиве во интервју за Financial Times изјави премиерот Груевски, во кој вели дека е подготвен да прифати повеќе идеи на опозицијата, но не и барањето за оставка, затоа што мандатот го даваат граѓаните на избори. За власта, судејќи според досега јавно изнесените позиции, не е прифатлива преодна влада 6 месеци пред априлските избори. Ниту Заев денеска не сакаше да говори за исходот од лидерската, но потврди дека диалогот ќе продолжи. Ке добиете сообщение. Ве молам да оставиме шанса на преговорачкиот процес. Брисел очекува договор, кај еврокомесарот Хан во последната изјава има оптимизам дека ќе се најде излез од политичката криза. Се надевам на подобрување на први конкретни резултати. Ако добро разбрав од извештаите, сите се решени да направат сериозен напредок и тоа е во интерес на сите нас, порача еврокомесарот. На средбата во клубот на пратениците и овој пат присуствува амбасадорите Орав и Бейли.